На фондациите Зрновци зеде близу 5 милиони денари, ќе гради мостови и паркови. Сумата за мостовите е обезбедена преку Источниот плански регион, изнесува 1,2 милиони и ќе се искористи за санација на два моста во село Мородвис. Со изградбата на овие два моста исто така ќе го заштитиме и коритото и силните налети на водата во услови на дожд ќе бидат сопрени, така да ќе ја заштитиме и самата улица. Во исто време, 3,5 милиони денари пари од Агенцијата за рурален развој ќе се градат два големи паркови и плоштад во Мородвис и Видовиште. Со самата изградба на овој јавен простор, исто така е направено и партно наредување на црквата Свети Климент Охридски, која што планираме за во догледно време наскоро да осветиме, така да навистина, значи, самата црква ќе биде заштитена, се работи за еден многу убав простор кој што традиционално луѓето, значи, овде престојуваат, се движат, меѓутоа со поставувањето и на урбаната опрема, навистина ќе можат, значи, да се одморат, меѓутоа исто така, значи, и да се дружат со своите пријатели. Дополнително, со пари од меѓуграничната соработка, во партнерство со општина од Бугарија, во Зрновци ќе се гради етнопарк.